Топлото време ја зголеми потрошувачката на вода во Скопје, а дел од жителите на метрополата летово недомакински се однесуваат со водата за пиење, забележуваат од водовод и канализација. Од предпријатието соопштија дека изминатиот период енормно е зголемена потрошувачката на вода, и тоа за 340.000 метри кубни повеќе од зимскиот период. Според забелешките на предпријатието, водата најчесто ја користат за наводнување, разладување на улиците, но и полнење на базени. Нерационалното користење на водата ги погодува сите граѓани. Додека некои ја користат за полнење на базени и наводнување, другите имаат потешкотии да дојдат до вода за пиење. Најпроблематични според водовод и канализација се жителите на населби со дворни површини. Тука периодов се издвојуваат Сопиште и Припор, а општина Сарај е апсолутен рекордер по однос на потрошувачка на вода. Ако направиме компарација помеѓу зимскиот и летниот период, зголемувањето е за 30%. Исто така забележани се и зголемено потрошувачка на вода во населените места каде што има претежно куќи, и во општина Газибаба, и во општина Бутел, и во општина Ѓорче Петров, а апсолутен рекордер во потрошувачка на вода е општина Сарај, која што троши околу 10% од вкупното дневно производство на вода. Доколку се продолжи со ваквото недомакинско користење на водата, од предпријатието размислуваат за одредени рестрикции или пак за евентуално зголемување на цената на водата. Треба да се размислува да се насочат граѓаните преку тарифен модел, рационално да ја користат водата, односно скалесто тарифирање на цената на водата. Нормално некаде до 10-15 метри кубни потрошена вода на месечно ниво да биде со оваа цена или може би нешто малку пониска, меѓутоа над тоа, како ќе ја зголемуваат потрошувачката, 1 метар кубен да има драстично повисока цена. Ако сега видиме на овие жешки температури едно Сараево, кое што исто така лежи на вода, има рестрикции во поедини делови од градот, само заради нерационално користење на вода, тоа што треба да бидеме сигурни дека сите ние граѓаните со неодговорен однос можеме да допринесеме тоа да се случи и во Скопје. Можна да се случи. Од јавното предпријатие упатија апел. Скопјани одговорно да се однесуваат кон користењето на водата. Оттаму додаваат дека мора да проработи колективната свест и индивидуалната одговорност кај луѓето за важноста на водата, затоа што според нив изворот Рашче не е бунар без дно.